Деблокада на центарот на Скопје, блокада на Илинденска. Приватните превозници во 10 часот изутрина ги селат автобусите од раскрсницата кај Мавровка и раскрсницата кај Црвен крст на булевар Илинден на потегот од Фонтана до Мида. Ова било одлучено на состанокот на координативното тело на приватните превозници. Причината е тоа што нивниот револт е насочен кон градоначалничката, а не кон граѓаните. Фокусот на нашето незадоволство и аргументите што секој ден искачаат на виделина, ни даваат за право да го фокусираме нашиот бес и протест овдека пред градската управа. Приватните превозници остануваат на ставот дека никој нема да се пријави на повикот за индивидуално пријавување од град Скопје. Тие уште еднаш порачаа да им се исплати долгот во висина од 1,5 милиони евра кој градот го има кон нив. Сега да ја решат работава. Сега да не вратат на работа и да ни го исплатат долгот. Сега личноста што ја споменува и ја експлоатираа цело време се повлече. Повелете, решете го проблемот. Исплатете не и вратете не на работа. Инаку, изминатите денови метрополата е сликана со сообраќаен хаос и нервозни граѓани, откако околу 200 автобуси се паркираа кај крстосниците кај Мавровка на булевар Илинденска, на потег меѓу владата и град Скопје и кај Црвен крст во знак на револт за неисплатениот долг. Од друга страна, градоначалничката Даниела Арсовска никаде ја нема и не попушта. Таа кажа дека нема да го плати долгот на приватните превозници и им порача да ја тужат.